Фреквенцијата на возила и на пешаци во сообраќајот со почетокот на учебната година значително се зголемува. Согласно тоа се зголемува и потребата за дополнителна доза внимателност од страна на сите учесници во сообраќајот, особено кога се движат во близина на училиште или градинка. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата и Прва Скопска ги потсетуваат возачите за секојдневната пракса во која децата неочекувано истрчуваат на улица, како и на законската обврска во зона на училиште и градинка да се намали брзината на движење и да се зголеми будноста и внимателноста. Децата, поради неможноста да ја проценат оддалеченоста на автомобилите и потребното време да се премине улицата, влегуваат во една од ранливите групи учесници во сообраќајот, која е и најризична, бидејќи децата се единствените без животно и сообраќајно искуство и не ги разбираат опасностите што им се закануваат во сообраќајот. Исто така, ги потсетуваме и родителите дека личниот пример кој им го даваат на децата е многу важен за безбедноста во сообраќајот. Затоа е потребно безусловно да се почитуваат сите сообраќајни правила. Секој одговорен родител, покрај останатите обврски со почетокот на учебната година, должен е на своето дете да му го покаже и да му го повтори најбезбедниот пат од училиште до дома, да му посочи на детето за потенцијалните ризици и закани во сообраќајот и да му ги објасни и повтори најважните правила и прописи во сообраќајот. За дополнителна заштита на децата во ноќни услови и во услови на намалена видливост, се препорачува носење светла облека, користење рефлектирачки елек и ранец. Децата кои одат во училиште сами без придружба на родител или на друго возрастно лице треба да користат безбедни пешачки рути и секогаш да се движат по тротоарот. Учениците кога патуваат со автобус, по излегување од автобусот, секогаш да почекаат прво да помине автобусот, па дури потоа да ја преминат улицата. Децата исто така треба да знаат дека не смеат да излегуваат на улица кога се движат меѓу паркирани автомобили, бидејќи се пониски од нив и возачите не можат да ги забележат пред да излезат на патот.